Добар ден, почитувани гледачи. Ве поздравувам заедно со екипата на Вкусот на традицијата и Алфа телевизија и вработените во комплексот Етносело Тимчевски, кои што денеска се сите на работната позиција специјално за вас за еден нов рецепт на денот. Чувајте се, внимавајте, почитувајте ги здравствените мерки, што се вели уште малку и да можеме да функционираме како што треба. Инаку, емисијата Вкусот на традицијата секојдневно ви нуди убави рецепти, традиционални, подзаборавени, обновени и така натаму, се со цел да ви дадем идеја што да приготвите за ручек, вечера, ужина, понатаму да сготвите некој убав десерт и сепак да ви биде многу вкусно и да не е многу скапо. Токму еден од тие такви рецепти е и денешната торта, т.е. торта колач со урда, јаболки и суво овошје. Толку е мекана, толку е вкусна, да навистина има да уживате во овој вкус. За да ја направите оваа торта со урда, вас ке ви бидат потребни 600 грама кравја несолена урда. А доколку дома имате и солена урда, не грижете се, во тестото има доволно шекер, понатаму во сувото овошје и нема да има никаков проблем. 5 јајца, 100 грама суви кајси, или ако немате суви кајси, ставете суви смокви или суви модри сливи. 100 грама ќе ви треба суво грозје, 150 грама шекер, 50 грама грис, 100 грама кисело млеко, или ако немате кисело млеко, може и јогурт, може и павлака малку со вода изматена. Значи, како сакате, можете да се снајдете, оти сигурно едно од овие продукти имате во вашиот ладелник. И на крај краева, и да немате ништо од ово, имате 100 мл млеко да ставите. Еден ванилин шекер, една свежа јаболка, прашок за печиво половина пакетче, еден лимон, ке ни треба кора од еден лимон и малку масло за намастување на кугловот каде што ќе го печеме овој колач. Да започнеме сега со подготовка. Во еден сат ја ставаме урдата. Еве, ова е таман, гледате колку е мекана и како е како кајмак. Токму ова урда, значи одберете урда која што не е сува, која што е така доста кремаста, таман е погодна за правење на колачи. Сега тука ќе го ставам и јогуртот или киселото млеко, млеко, павлака, што иде имате. Ќе го ставам ванилиниот чекер. Сето ова ќе го промешам. Прекрасна е урдата. Колку е убава. Како кајмак е дури. Еве, и веднаш замирисува убаво од присуството на ванилиниот чекер и комбинацијата што ја направивме. Сега ќе ставам од прав шекерот во гризот. Ќе го промешам. Така. Така. Ќе го ставам гризот со прав прашокот за печиво кај урдата. Така. И ќе го ставам шекерот внатре. И сето ова убаво ќе го промешам. Таман. Е сега ќе ги одвојам жолчките од белките. За во тестото
Прво, ќе ми требаат само жолчки. А белките со многу малку, ако сакате прстофат сол да додадете или така, изматете ги само белките и посебно ќе ги додадеме во ова тесто. Значи, белките ги двојам. А жолчките одат директно во тестото. Кој еднашка ќе го направи овој колач со урда, јаболки, суво овошје, верувајте дека уште сто пати ќе го направи. Толку е вкусен. Е така? Е така ќе се случи некојаш. Ќе падне и некоја луспа. И остана уште едно јајце. Така. Белките ги тргам настрана. И сега повторно ги мешам жолчките со сите останати состојки. Таман додека ги матиме и белките, додека го изрендаме лимонот, доволно му е времето на гризот да одстои 10 минути кај урдата за да ги впие сите течности и набабри. Еве, значи, да се подсетиме дека урдата не само што служи за пржење со пиперки, со прас, да направиме пита, да направиме паница, или да ја јадеме така, или со пиперки сервира на зимно време, од неа можете да направите преубав мекан како душа, колач со јаболка. Е, сега ќе го додадам и сувото грозје, и тоа ќе одстои додека ја матам белката, и тоа ќе омекне, и сега ќе ги насечкам кај сите. Не треба на многу ситни делови, туку може и на покрупни да се убаво препознаваат. Така. Можам и вака на рака, уште подобро ми е. Дали можете да предпоставите каква ќе биде комбинацијата на урдата со кајсијата, со јаболкото и со се друго? Прекрасно. Можам и вака три одеднаш да ставам. Доколку немате суво овошје, слободно можете да ставите мармалад. Ете така. И сега ова ќе го оставам да одстои. И се ќе си поприме од состојките. Во меѓувреме ќе изматам белката. Маталка. Да добиеме една убава бела пенаста смеса. Еве. Готово е. Сега снегот од белки ќе го додадам кај урдата.
еве кога се убави таза јајцата. На собна температура. Сега сето ова ќе го соединам. Белките со жолчките, со урдата. И убаво ќе го промешам. Така. Сега ќе нарендам малку кора од еден лимон. Предходно добро измијан. Така. Ова ќе се исцедите, ќе се направите една убава лимонада. Промешувам се. Јас ви ветив дека кога еднаш ќе го направите, верувајте ми дека ќе го правите редовно овој колач. Гледате, нема никакви филозофии во него, а самата урда го прави тестото толку кремасто. И сега ќе става малку масло на кугловот врз хартијата за печење. Убаво насекаде. Има малку. Така. И сега ќе го ставам тестото, а најодозгора ќе наредам јаболки. Гледајте, гледајте која убавина од тесто е ова. Ова е да не можете да престанете да јадете од убавина. Ајде. Сега ќе го изедначам насекаде. Така. Ова ќе биде нешто фантазија. Фантазија ќе биде. Нема никој да препознае дека тестото е нормално од урда. А вообичаено, нели во текот на зимата си чуваме урда во тегли и така се разбира, само да не со пиперки. И сега ќе го излупам јаболкото. Едно јаболко ќе ни треба. Сега ги редам јаболките едно до едно. И всушност кога ќе го завртите, јаболките ќе дојдат најодоздола. Убаво, забодете ги внатре во тестото, да бидат внатре јаболките. Леле, уф, како мириса, Боже, како мириса, како можеш ова толку убаво да биде. Еве, таман едно јаболко, да го опфатите целиот куклов. Еве, драги мои. Ова ќе го печеме сега на 180 степени околу 30 до 40 минути. Меѓутоа 30 до 40 минути откако ќе почне да ја менува бојата на површината, откако ќе добие една карамел боја од озгора, е тогаш ќе броите 30 до 40 минути. Ех, драги мои, ова е навистина привилегија да се има еден ваков колач торта со урда.
i da se uživa со suvo овошје, со јаболка. Значи, прекрасно изгледа. Еве го нарусивме со прав шекер, а ножот самиот пропаѓа внатре. Самиот пропаѓа. Еве како изгледа. Погледнете. Навистина, сега ќе уживам во овој вкус. Колку е ровка. Леле. Како вкус убав. Не знам, значи, што е поубаво. Толку е тестото, посебно убаво е тестото со урда. Така малку накиселува поради присуството на урдата, а во друг момент веќе толку сладко цувото овошје. Па ја болката и таа накиселува малку. Леле, преубаво е. Направете, драги мои, оваа торта со урда и уживајте. Инаку, како велат, на големи бранови не се испраќаат мали бродови. Затоа, внимателно. Довидување до следната емисија «Вкусот на традицијата».